Мерките на државата нема драстично да ја сменат состојбата во текстилната и кожарската индустрија, смета кластерот. Според нив, вака како што се предложени, тие се далеку од реалните потреби на компаниите. Начинот на кој што го предлага владата да се ова спроведува во делот на враќањето на средствата, не, во практиката ќе предизвика потешкоти. Така да мислам дека треба овој дел уште да се допрецизира, да се утврди техниката на оваа поддршка и сметам дека оваа поддршка е далеко од потребната што треба да се поддржи текстилната индустрија. Во пракса тоа би значило многу ангажман за малку пари. Има компании кои што износот кој што ќе треба да го добијат е толку мал во однос на трудот и времето што треба да го одвојат за да се спреми целата таа документација, така да нема да биде опфатен толков број. Според текстилниот кластер, саканиот ефект ќе се постигнал доколку помошта била реализирана на друг начин. Да тоа биде процентот ослободување на делот придонесите, меѓутоа не во корист на работодавецот, туку во корист на работникот. И тоа да биде многу едноставна техника преку МПИ-нот, односно во моментот на исплатата на платите. Што значи ова? Ова значи дека работодавецот нема потреба да обезбедува средства, па потоа да му се враќа, затоа што во праксата сето тоа покажа дека кај нас имаме потешкоти во тој дел, туку да се намали обврската на работодавецот во моментот на исплатата. Реакцијата на работодавачите доаѓа откако вчера беа промовирани нови мерки со кои треба да се стимулира растот на платите во трудоинтензивните гранки. Истите предвидуваат 30% субвенционирање од порастот на бруто платите. Мерката се однесува на работници кои имале просечна нето плата до 18.000 денари во последните 3 месеци и доколку за истите фирмата не добивала никаков друг вид државна помош или ослободување. Субвенциите ќе се исплаќаат ретроградно, односно откако фирмата ќе ја исплати платата на вработените. Според проекциите на државата, со оваа мерка треба да бидат опфатени околу 15.000 компании и 50.000 работници, но работодавачите сметаат дека бројката ќе биде многу помала.